Сервисно производство и скористување максимално на сите 30 дена предвидени со актот од гарантниот лист, без при тоа да ви се обезбеди апарат во замена додека трае сервисот. Неможност на докажување дека одреден производ веќе три пати подлежи на сервис, пошто би требало да ви се вратат парите или да добиете нов апарат. Компанија со некоректен производ истиот го повлекува од продажба, а за несрекните купувачи символично нуди обештетување. И тоа во Македонија го нема и предходно наведени. Ните примери се најчестите маки на потрошувачите во изминатиот период, велат од Организацијата на потрошувачи во Битола на денот кога се одбележува Светскиот ден на правата на потрошувачите. Се уште немаме пракса во која што потрошувачот ке оди кај трговецот, ке прикажи својот проблем и ке најде на разбирање. Значи, најчесто решавањето на проблемите на потрошувачите може да се реализира и се реализира преку инспекциските служби, значи со ангажирање на инспекциските органи. Како вовет во одбележувањето на овој ден е секако информирањето на потрошувачите за нивните права и можности и тоа се прави. И затоа во последниве години голем е бројот на граѓани кои се информирани, дали преку интернет или преку посета на организацијата, чија основна дејност е советодавна и информативна, но не и правна. Прашавме зошто. Тоа одамна стои како размислување, зошто заради тоа што потрошувачите се најслабата алка во трговијата воопшто и во бизнис економијата, да речам. Секогаш компаниите имаат повеќе пари, можат да најмат врвни правници, било што, за да си ги заштитат своите права, а потрошувачот е нормално многу економски послаб. Поради тоа, нашата организација размислуваше за да добие овластување да ги застапува потрошувачите, барем во групни тужби, во кој што би можело, да речам, и за некои навидум помали износи да се групираат и тоа што се работи за мал износ, ама, еве, например, да е износот за една небезбедна играчка која е 20 денари или ако се соберат 1000 потрошувачи, тоа ќе биде сепак поголема сума. Меѓутоа, до сега не сме добиле такво овластување. Овогодинешното мото за заштита на правата на потрошувачите и одбележувањето на Светскиот ден е подобар дигитален свет, а се однесува пред се на давателите на роаминг услугите, односно, ако сте македонец, ке платите повеќе од, например, австриец за ист телефонски повик. Целта е изедначување на правата и равноправност на сите корисници или потрошувачи. Организациите на потрошувачи од целиот свет во соработка со Светската организација на потрошувачи ќе се обединат со една крајна цел – градење дигитален свет на кој потрошувачите можат да му веруваат.